Денес Охрид има чест да биде домаќин на регионалниот настан „Фер туризам започнува со пријавен доход“. Охрид како туристичка дестинација, главна дејност на нашите сограѓани во голем дел е туристичката дејност. Туристичкиот сектор е наш двигател на локалната економија. Овој настан токму затоа има цел да ги информира сите даночни обврзници за навременото и точно пријавување на остварениот доход, исто така и да им даде навремена, точна информација како своите даночни обврски треба да ги подмират. Денес зборуваме за многу значајна соработка помеѓу институциите, како што е локалната самоуправа, УJП и сите други надлежни институции, секако бизнис факторот. Она што е најважно е да се обезбеди фер туризам, лојална конкуренција, да ги отстраниме сите нелегални станоиздавачи, да се регулира плаќањето на доходот на сите оние кои закупуваат простор. Дали се тоа станови, апартмани, вили, соби, вклучувајќи ги и оние кои издаваат преку интернет операторите простор во нашиот град. Особено е значајно да постои координирана и континуирана соработка помеѓу институциите, да имаме навремена информираност, со цел да го развиваме бизнис секторот, затоа што туризмот е најзначајна алка во нашиот локален развој и секако ни е важно фер и лојална конкуренција која ќе придонесе да се развива туристичкиот сектор како целина. Значи, општина Охрид сака да биде атрактивна туристичка дестинација, меѓутоа и пример како еден одржлив, фер, уреден туристички систем треба да функционира. Управата за јавни приходи сѐ почесто организира средби со даночните обврзници. Таква е и оваа средба денес, овој регионален настан, организиран заедно со локалната самоуправа, наречен „Фер туризам започнува со пријавен доход“. Целта на Управата за јавни приходи е даночните обврзници да ги запознае со нивните законски обврски, на време да го пријават доходот остварен од туризам и да го платат соодветно данокот согласно закон. Целта, значи, на управата не е да ги казнува даночните обврзници, туку да ги поттикне, да ја поттикне нивната свест, да ги поттикне со плаќање на данокот, директно да учествуваат во развој на туризмот и другите јавни добра кои се од интерес за целото општество. Секако тоа е неопходно со меѓусебна соработка на институциите, како Управата за јавни приходи, заедно со општината Охрид од една страна и од друга страна даночните обврзници, почнувајќи од домаќините на соби, апартмани, вили, исто така и хотелите, рестораните и другите угостителски објекти. И исто така тука спаѓаат и сезонските работници и малите продавачи кои вршат дејност од времен карактер. Сите заедно да придонесеме да создадеме фер, еднакви услови за сите, да ја поттикнеме фер конкуренцијата и да ја сузбиеме сивата економија. Нашата Македонија има голем потенцијал, сите заедно треба да придонесеме, да вложуваме за развој на туризмот и заедно да учествуваме во да ја движиме локалната економија напред.